Демократијата сватена како процес подразбира едно од клучните прашања е колку е широка јавна делиберизација, односно колку граѓаните се вклучени во тој процес на носење одлуки. За да биде демократскиот процес витален, потребно е механизмите за вклучување на граѓаните во процесот на носење одлуки постојано да се унапредуваат и да се подобрува, а самиот процес мора да биде инклузивен. Тоа значи врз база на еднакост да ги вклучим сите граѓани или пак групи на граѓани кои што се засегнати од определена одлука, односно врз кои што одлуката директно или индиректно може да влие. Граѓаните може да се вклучат во процесот на носење одлуки на различни начини, преку советодавни тела, работни групи, примидени кои останува збор за администрацијата на локално ниво, како и преку јавни заслушувања и консултации. Кога станува збор за процесот на проценка на влијанието на регулативата, односно пред да биде донесено определено законско решение, граѓаните мора да бидат вклучени во тој процес на консултација. Во процесот на носење одлуки, најнапред придобивки имаат самите граѓани, бидејќи процесот станува ефективен. Понатаму генерира една сотамено ефективно граѓанство, совесно граѓанство, кое што се грижи за колективното добро, како и од истиот процес имаат придобивки самите носители на одлуки. Во смисла дека тоа води до подобра јавна политика, се погрејува довербата во владата, како и до посилна демократија. Граѓаните мора да бидат вклучени во сите фази во процесот на носење одлуки, од идентификување на проблемот, креирање на политиките, дури донесувањето на одлуките и нивното имплементирање. Но учеството на граѓаните во овој процес е чисто од консултативен карактер. Односно, кои оние кои што ги носат одлуките, не се обврзани тие ставови и мислења да ги имплементираат, но секако мораат да ги земат предвид и после нив да следи некаква повратна реакција. Само на овој начин може да имаме едно ефективно вршење на ефективно управување во смисла на партнерство меѓу граѓаните и администрацијата.